Божji благослов, почитувани слушатели. Може ли некој да биде спасен преку општото откровение, односно врз основа на неговата логичка претпоставка дека Бог постои? Генерално гледано, спасението може да биде дефинирано како откровение на Бог на сите луѓе во сите временски периоди и сите места кои откриваат дека Бог постои и дека тој е интелигентен, силен и вечно постоечки. Во Библијата, како што е запишено во Псалм 19 и во Римјаните 1 глава 20 стих, јасно се истакнува дека некои работи за Бог може да се разберат исклучиво преку неговите созданија, кои не обкружуваат. Создавањето ја открива Божјата моќ и сила, но не го открива планот за спасение преку Исус Христос. Само во името на Исус постои спасение, како што е запишано во Дела на апостолите 4 глава 12 стих. За човештвото нема друго име дадено под небото преку кое може да се спаси, освен Исус. Затоа човекот не може да се спаси само преку општото откровение. Може ли човек да биде спасен преку општо универзално откровение? Тоа е прашање. Тоа наметнува и друго прашање. Што се случува со оние кои никогаш не слушнале за Евангелието? За жал, се уште има места во светот каде што луѓето немаат апсолутно никаков пристап до Библијата, до Евангелието на Исус Христос или на било кој начин за учењето на христијанската вистина и вера. Во таков случај, што се случува со овие луѓе кои ќе умрат? Дали е праведно да бидат осудени оние кои не слушнале за Христовото Евангелие? Некои ја нудат идејата дека Бог ги осудува оние што никогаш не слушнале врз основа на тоа како тие реагирале на општото откровение, односно, осознавајќи дека постои Бог, односно постои преку создавањето, тие не му дале значење и не го барале кога тој јасно им се открил. Други пак тврдат дека ако човекот вистински верува во она што може да се знае за Бог преку општото откровение, Бог нема да го осуди човекот врз основа на оваа вера и ќе му овозможи влез во небото. Дали е тоа така? Проблемот во сето тоа е што Светото писмо, Библијата, вели дека ако некој не е во Христос, тој е веќе осуден. И тука не помага никакво општо откровение. Библијата потенцира дека наново родената личност е целосно грешна и нема апсолутно никаква шанса гревот да се отстрани преку општото откровение. Павле вели, нема никој праведен, нема ниту еден праведен, нема никој разумен, нема кој да го бара Бог. Сите се отстранија заедно и се изопачија. Нема кој да прави добро, нема ниту еден. Според Библијата, познавањето на Бог е достапно или овозможено преку заедничкото откровение, но човештвото, бидејќи е грешно, го искривува тоа според собствениот вкус. Затоа во Римјаните 1 глава, таму се вели, и откако го познаа Бог, тие не го прославија како Бог, ниту му се заблагодарија, но се изопачија во нивните мисли и нивното срце и нивното неразумно срце потемне. Представувајќи се за мудри, тие оглупија. И славата на нераспадливиот Бог ја заменија со нешто што наликува на смртен човек, на птици, на животни и слично. Состојбата на таквите луѓе без Бог резултира бунт, темнина и идолопоклонство. Грешниот човек во својата бунтовност намерно го отфрли она што може да се научи за Бог преку природата и бара секакви начини да ја избегне вистината. И бидејќи човекот не го бара Бог, тогаш природно Бог во неговата љубов мора да го побара него. Тој го направи тоа преку личноста на Исус Христос. Библијата вели, Исус дојде да ги бара и да ги спаси изгубените. Во Лука 19 глава тоа е убаво нагласено.
Добар пример за тоа дека човекот не може да се спаси врз основа на својата добрина или општото откровение е настанот запишан во Дела на апостолите 10 глава. Таму се зборува за еден човек по име Корнелиј. Корнелиј знаеа за Бог и како што се нагласува бил побожен човек и се плашел од Бог со целиот негов дом. Раздаваше многу милостини на народот и постојано се молеше на Бог. Дали Бог го спасил Корнелиј поради неговата посветеност кон Бог врз основа на ограниченото знаење што го имал? Не. Тој немал спасение се до мигот кога му се посведочи за спасение преку Христос. Корнелиј требаше и беше нужно да ја слушне пораката за Исус. Бог му заповеда на Корнелиј да ги слушне зборовите на апостол Петар и да го покани во својот дом. Корнелиј го слушна Евангелието заедно со неговото семејство, поверува во Исус и тек тогаш дојде спасението за него и неговиот дом. Никој, дури и најдобриот човек, како што бил Корнелиј, не може да се спаси само преку верување дека Бог постои или дека Бог го почитува на некој одреден начин според неговата замисла. Единствениот начин на спасение е Евангелието на Господ Исус Христос. Заедничкото откровение може да се смета за универзална привлечност луѓето да го признаат постоењето на Бог, но тоа не е доволно. Општото откровение не е доволно за да го доведе човекот до спасение преку Исус. Затоа е толку важно да се проповеда Евангелието по целиот свет, како што Исус ги испрати своите ученици. Одете по целиот свет и проповедајте. Во Римјаните 10 глава 14 стих ни се вели како тогаш ќе го повикуваат во кого не поверувале и како ќе веруваат во оној за кого не слушнале и како ќе слушнат без проповедник. Верата во Исус Христос е единственото средство за спасение на човечкиот род. Во Евангелието според Јован 3 глава 16 стих се вели: Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има живот вечен. Како да станам верник, христијанин? Имаше еден човек во градот Филипи. Тој им постави прашање на Павле и на Сила, можеби најважното прашање за секој од нас. За тој човек знаеме само 3 работи. Беше чувар во затворот, многу божец и кој не го познаваше Бог, кој беше во очајна ситуација, кој што сакаше да си го одземи животот. Но Павле го запре во неговата намера. Прашањето на тој човек гласеше: што треба да направам за да се спасам? Самиот факт што човекот го поставува прашањето, укажува дека ја препознава потребата за спасение. Ја виде смртта во себе и знаеше дека му е потребна помош. Кога тој ги слушаше Павле и Сила во затворот, како го слават Бог и му се молат, тоа му беше знак дека и за него има надеж и одговор на неговото суштинско прашање како да се спаси од смртта. Одговорот беше многу едноставен. Поверувај во Господ Исус Христос и ќе се спасиш. Тој без двоумење веднаш го прифати тоа. Тоа што му го рече Павле и поверува во Исус. Од тој момент неговиот живот се промени. Овој настан јасно ни покажува дека спасението е преку вера. Зашто е напишано: праведникот ќе живее преку вера. Римјаните 1:17. Верата бара или захтева да се поверува дека Исус е Божи син, Господ и Месија. Тоа вклучува да се верува дека тој како Господ и Божи син умре на крст за човечкиот грев и според писмото воскресна на 3-тиот ден. Пораката на Павле се состоеше од овие зборови: зашто ако со твојата уста исповедаш дека Исус е Господ и ако во твоето срце поверуваш дека Бог го воскресна од мртвите, ќе бидеш спасен. Зашто со срцето се верува за правда,
а со устата се исповедува за спасение, зашто писмото вели: секој кој верува во него нема да се засрами. Да се биде христијанин значи да се промени животот преку покаяние и вера, напуштајќи ги сите гревови што ги правел додека не го познавал Бог. Тоа е одвраќање од стариот начин на живење и од човечката религија и свртување кон живиот Бог. Како што е запишено во прво Солуњаните 1 глава 9 стих. И како се обрнавте кон Бог од идолите, за да му служите на живиот и вистински Бог. Кога човекот ќе го прифати Христос за Спасител, Бог му ветува дека ќе му подари дар на Светиот Дух и ќе стане ново создание, со нов поглед кон животот и со нова надеж кон иднината. Да се биде христијанин значи прво да поставиш прашање што треба да направам за да се спасам. Одговорот го имаш: поверувај во Исус и ќе се спасиш. Ако е во Исус Христос, тоа е ново создание. Старото помина, ете се стана ново. Нему слава во сите векови. Амин.